Засилени контроли на граничните премини, проверки на аеродромите на сите патници, но без карантин. Алармантната состојба во Италија со коронавирусот ги разбуди конечно и македонските власти. Комисијата за заразни болести донесе одлука на граничните премини да се одвојат посебни простории каде ќе бидат интервјуирани сите патници кои доаѓаат од ризичните дестинации, од страна на граничната полиција, која потоа ќе ги контактира центрите за јавно здравје. Доколку има патници кои што треба да се обсервираат и да се пратат, за тоа се спреми инфективното одделение во клиничката болница во Штип, а спремни ќе бидат и инфективните одделенија во болницата во Велес и во Гостиар по потреба, во зависност од тоа колку граѓани ќе треба, ако воопшто треба да се обсервираат. Здравствените власти немаат информација дали некои од македонците кои живеат во Италија се заразени од коронавирусот. Инаку, Оливера Јовановска, која неодамна дојде во Македонија од Италија, вели, никој не ги исконтролирал. Баш од Миро сум, таму каде што има еден случај од меѓу првите што беше во Венето. Немаше контроли. На аеродром вчера во Тревизо, јас, значи, по патот на собирање на информации, за да знаеме како да се организираме со семејството, се потпиравме на контролата што е на аеродром за телесната температура, меѓутоа таква контрола немаше на аеродромот во Тревизо. Министерот за здравство Венко Филипче апелираше, ако граѓаните немаат итна потреба, да ги одложат патувањата за Италија. Од МНР известија дека досега нема заболени наши граѓани во Италија, а во критичните италијански региони престојуваат околу 23.000 македонски државјани.